Благодарам, почитуван претседател на комисијата Љупчо. Драго ми е што со мојата дискусија на некој начин и со консензус на целата комисија го усвоиме, ние ќе гласаме секако за, ќе го усвоиме овој амандман и со тоа ќе допринесеме за стабилизирање на секторот, односно ќе допринесеме субјектите кои работат со оваа проблематика да имаат доволно време да се усогласат со овој закон. Сметам дека веќе вака склопениот закон на некој начин остава доволно простор сите оператори да се прилагодат на оваа законска решение, кое претставува патем и усогласување со европските регулативи. На некој начин мораме тоа да го направиме, истите мора да бидат свесни дека веќе има доволно време и дека после овој рок на некој начин ќе мора да се имплементираат сите одлуки, сите членови од законот со цел од една страна да ги пременуваме европските пракси, од друга страна со тоа што сега ќе го направиме да им дадеме доволно простор да се усогласат и многу оператори да продолжат со својата дејност, примарна дејност, пред се ова се однесува на земјоделските аптеки и да на некој начин понудиме на пазарот квалитетни производи за заштита, фитофармациски производи во квалитетни услови согласно европските стандарди. Тоа ми беше, благодарам.